Кара, немаш некој добар вкус? Јас немам добар вкус. Па да би имала добар вкус, ќе беше ли со мене? Овие мислам дека Софија ги делкаше на време или не, така? Овие ги јадеше како да нема утре. Ова е чоколаден и ова е карамела. Замисли да направат протинска сланина. Ај прво ти, ај. Ајде се, ај во исто време. Ај, 3, 2, 1. Опа. Смеја ли мака? Ова е човек на тело. Као прав млад брачен пар со количка. Днеска сме у Веро, заедно со Софија. Софија последното да видиме беше девојка. И прстен на него носеше, стварно. Вика, абе, го заборев прстенот. Ќе размислам дали ќе правиме свадба. Прво последниот пат беше девојка последното да видео кога сме рим. Тие што не знаат и не виделе, се моја вереничка. А свадба до година, има време. Со вакво не носење прстен. Размислам уште еднаш. Размисли убаво. Денеска сме во Веро со една друга причина. На страна овие сладбени проблематики и прашни проблеми. Сите знаеме дека фитнесот се врти околу протеин. Али сакаш да зголемиш мускулна маса, намалиш телесни масти. Знаеме дека протеините се број 1. И електратите и мастите можеме полесно да ги внесеме да се снабдиме со нив. И не се толку проблематични, ама протеините се оние кои што не се многу важни и се многу потешко да се обезбедат. Затоа сме денеска во Веро. И кидеме во едно до две места да ги обезбедиме и да ги најдеме сите протеински производи за да ги пробаме, да ги дегустираме и да ги оцениме со Софија заедно. Какви се на вкус и на состав. Може влагаме полека да разгледаме што има солено благо, оценуваме заедно, ќе пробаме све, ќе даме заедничка оценка. Тоа е добро што не. Искрени, така? Најтранспарентни, тука нема ништо спонзорирано, ништо нема со работки, значи ова се производи кои што ги има маркети, ќе разгледаме што има, ќе пробаме и ќе си кажеме искрено. Може. Ајмо. Ајде. Се наоѓаме во Веро Тавталиџе. Веро Тавталиџе неодамна го реновира својот маркет, како што може да видите изгледа светски. Така да, ајмо. Софија, јас ќе ти ги дам ти. Чекај. Тоа е ново нешто. Кое? Тоа са ево. Ова? Добро. Ај ќе ги гледаме дома, се битно да ги земе. Значи ова е што е кокос. Да, кокос. Ова е чоколадо. Чоколадо. Ама тие се јогурти. Ако јогур, ако де јогурти што? И разбери. Исто од зот. Не, добро. Пишат дека има 20 грама протеин и 5 грама БЦ. Да, и ванила е, бе. Ова е ванила. Хај протеин супер спун, ова е со авокадо. Добро. Не знам кое е ова. Држи ме врата, мута па вратата. Ванила, чоколадо, јагода. 50 грама протеин, ова би требало да е добро. Ќе видиме на куцкао ќе биде. Ова е на збрегу, а не на не, ова е најмлек исто. Колку збадем? Па не беше исто како тоа претходно или? Збрегов, limited edition протеин. Не знам дали limited што е вкусот или... Чека има и пистакија горе тоа земја во фрстакот. Па не сите, барем два земји. Хај протеин, кафе, лате. 20 грама протеин. Ова 20 грама протеин кој ќе видите, 20 грама со звездичка. Треба да видите што значи тоа, па што некој договорите кој пишува за кредит или за телефон, сека читате што значи звездичката, сека тоа пишано, значи дали тоа е една одредена грамажа, дали што е да значи. Овие мислам дека Софија ги делкаше на време или не, така? Овие ги јадеше како да нема утре. Ова е чоколаден и ова е карамела од Ехраман. Брего, па ти треба да знаеш, не? Не. Треба да е добро. Интересен вкус. Земи тоа, земи кокосот, земи чоколадот и во кетото. Протеински барач, а овие не се. Добро, тука сме готови со млечни работи. Замисли да направат протеинска сланина. High protein content. Дома ќе видиме што има состав. Тоа вкус на чиз, на кашкавал. Оке, овие ќе ги земе да ги пробаме. Ова се биф джерки, овие се многу популярни во Америка, тоа се беа барем порано. Чекај, некој протеински леп не ли имаш тука, бе? Чекај малку ке пецива да дидеме. Знам дека имаш некој протеински леп, ама ајде да видиме што има на располагање. Ова што е? Не. Мале крај. Што правиш? Нели пише протеински? Кај ви? Протеинско трилече, знаеш ли? Протеин мил. Исто е од Be Healthy, ова е протеин мил, ве. Да, си ги јадам на секој ден. Овие ги делка Софија често, ги јадам и јас. Еве двата земји. Идеме два вкуса. Барчинјата на бубало. Да, пинат се рајс. Земи ги, земи ги. Протеинск крем од Коуч Йосиф. Мислиме дека сме генерално при крај со снековите. Софија трча напред да се ги зиме. Има еден протеински чипс, мислам нека. Од витаминка? Од витаминка. Така да оно ги јаде тие, знам дека рече дека се многу добри. Ете ги бе? Ти јади си. Софија, молим те, пофали се кај беше преска. Да јадам пица. Беше да јадам пица. Сеќи ми избори тука да протеинско призвод. Да, бев да јадам пица во мато. Тие фитнес ги взимаме? Види, да бидеме на чисто една работа. Многу често кога што пишува фитнес, не е по дефолт значи дека има добар состав, не значи дека има доста протеини, дека има малку шеќер. 90% нема добар состав. Значи, кој е императивот за протеински добар снек? Значи, не пишува, не треба пишува само фитнес него, пошто многу често кај нас на пазаров ја на надвор странство има различни, ама кога пишува кај нас фитнес многу често знае да биде некој што треба. Кога ќе направат некој протеинско пиво или такво, мислам на тоа ќе биде експанзија. Еве ти бизнес идеја. Бизнес идеја, бизнес идеја. Протеинско пиво. Па како ќе направиме сега? Сега ќе направиме на брза кладба.
Не пресметувај. Не гледаме. Не изборувам колко има. Не број. И направиме на брза кладба, ви прво читинг прави. Прво да ми пресметува една памет. Бегај бе. Кој е најблиско 200-300 денари до сумата која што ќе погодиме јас и ти? Не гледај. Кој е блиско до сумата, тој ќе плати сметката. 2750, така нешто. Ја мислам 2000. И сега, ако 3200. И селус, ако 3200. Ако 3200, не снимам. Видеото не се, нема видео. Колко? Утро? Нема пари. Не одби. Кого? Ти одби. На крај па јас. Види. Нема без ај. 3600 што треба да дома да идеме. Значи таму ќе сигурно че да спасти на рекатидот. Значи ако нема барем едно 500 лайкове на видеото и ако нема субскрајб нови на видео... Абе не снимаш веќе видео. Не снимам веќе. Толку. Види, знаеш што? Така и толку лайкови и нови субскрајбови ќе има монетизација. Од видеата монетизација ќе земе на 100 денари. Пошто не сум најавен во дома, не можам да снимам натре. Не знам уште неколку работи што ги макај ни што се добри, така да ќе дегустираме овој протеински крем од Fitness House, што е многу добар, знам. Протеински барче некои други ќе промениме. Пратихме дома, се гледам која куќа се снимаат видеа и Instagram Reels. Ова се производите. Почнеме со Софија заедно да ги редиме, да ги местиме и полека почнеме што ги гостат. Као што кажавме, даваме искрена оценка ја и Софија. Прво за вкус, второ и за состав. Да почнеме со солени работи, ами сама? Не. Или благи? Най-убавото за крај се остава секој. Ја после солена сега благи. Шо преме се? Ајде, брачни проблеми. Тоа ти е прво тука, но че значи, тука? Работа, ај ке се договориме, ама по твоје да е. Почи има благите ли? Да. Значи идеме прво со протеин пудинг од Збрегов. Кокос баден. Текстурово изгледа интересно. Кажа оценка брзо. 8. Реално. Значи има плус пренасостав, мислам да дури 9 може да. Да, составот е реално 100 грама има 87 калории, има 2 грама масти, 7 грама хидрати, од кои 5 грама шекер, 10 грама протеин. Ова е 180 грама. Што има следно? Тоа е Збрегов, само ова е од ванила. Со переч и дека е пробано. И 118 грама протеин. Не. Но ми како обичен пудинг, кој нешто се баби нешто ги прават по дома. Ова е 2,3,5 од мене. Исто и од мене. Не може исто се. За составот да, ама за вкусот четвор. Изгледа интересно. Пистакио. Пистак. И полека. Уво, мирис е прво и ти прво. Женски ден пред нас. Ајде бе. Да, мене ми се свиѓа и би дал исто силна осмица. Оу, не, тројка. 3 од 10. Да. Составот мој е 0 масти, 4,8 грама елихидрат, кој си да се шекер, добро, и 10 грама протеин. Па нема многу, 4 грама шекер. Па добра, ама пола литра ако испиеш, цело ти е 20 грама шекер. Аха, е, па да. А тебе ова нема да се сеќа, така? Па не мислам, имам бидеш. Да. Да видиме че сте кати со вкусот си скарала, немаш некој добар вкус. И јас немам добар вкус. Па да би имала добар вкус, ќе беше ли со мене? Прибирам све. Не прибираш. Не сум ја баш релевантна за вкусови, ама е добро. Ама не е како ово, повеќе ми свија тоа. Ау, не. За ова би дадам 6 од 10. Ај, за мене 8 од 10. Ово исто Збрегов со вкус на кекс. Брей. Добре. Да убаве. Замисли кафе ладно и внатре тоа. Малце да, ова е со кексови, со бисквити у ствари. Преубав. Тоа 50 грама протеин има, нисто состав, нема масти и 5 грама елихидрат има, кој 4 грама шекер. Чекай се, ние се договоривме 10 кака елихидрат. Види, ова ми е силна деветка. И на мене ми е силна деветка, ама не ми е 10. Не. Овие. Гле, колко работи има. Кабано се слуди чиз. Кабанос ши со вкус на кашкавал е ова. Колку е на метро е ова? Абе, врзат не се сите! Ау, од ова раците ти мирисат 3 дена после. Добро? Чекай, бе, малку ти реки на пилешко и свинско. Да. High protein content. Не сум сигурна. Види, ова ме подсеќа на чајни мајни. Еве, ако на сте не се свија, тоа ќе му биде снега. Стај му доле дали кјадах, тоа добро? Колку? 1 од 10. Чекај. Тоа роби? Чекај. Прибрлјав. Не е лошо, чајна некој вајб дава. Чајна вајб. Оценка и брза оценка? 2 од 10. Не знам како е составот. Чекај, за вкусот зборам. Епа, за вкусот 2 од 10. Од 10. 5 од 10. Еј. Има, да, нормално, 40 грама масти и има 20 грама протеин, очекував. Идеме следно протеински барчиња. Мижејки. Еј, го знаеш тоа, не, го знам, затоа. Би Хелти македонски бренд, имаат супер барчиња, се хендмейд, значи хендмейд се направени. Немаат презервативи, глутен и соја, значи ова се баше на ро барчиња и се супер на вкус. Ова шо е? Ова е almond butter и honey. Гледи текстурата, многу текстура има.
силна деветка. Препорачувам, идеме следно. Еба, ти сега идеш македонски бренд, македонски бренд. Ако малце патриотизам, ма ти ја стеш на македонско знаме, ки позади ке Фитнес Хаус, нашите пријатели Фитнес Хаус имаат много добри портнински барчиња и кремови, като има до крема, и нормално имаат најдобриот или ексклузивниот единствен фитнес ресторан во Македонија. Много, много добро. Да, много добро. Вие си со 9 типа, можем да кажем, слободно. Веќе ми ова ме направат ми идат овие, пошто се много добри, много вкусни. Ти е македонски бренд. Предински барчин на Бувал, Елена Бувал, голем поздрав до Елена. Преско ја. Убаво е, ама искрено ти порати са Фитнес Хаус, ми е хубаво, ми малце, малце ми е силно, некако ми е тешко, силно, вкусно. Убаво е, добре на состав, а малце ми е тешко, за мој вкус искрено е тешко. Добре на состав има 15 грама протеин, 16 грама ерихидрат, 1 грам шекер и 16 грама масти. Ете ги масти, десе осекиат. Да, да, малце, да. По-силно е. Моја оценка би било 7 од 10. Можам да се согласам. 7 од 10, 6 и по 7 од 10. What the fuck is this? Да. Иначе овие се превкусни, сигурно сите што ги сте ги пробале знаете дека се супер, само што имаат малку повеќе шекери од колку што треба. Јас секогаш ги препорачувам на оние девојки кои што сакаат да зголемуваат мускулна маса. Врв. А? Врв. Стварно ли? Врв. Ова ти ќе го утепаш. Значи, состав, вкусот е многу добро. Од бројка, оценка? Бројка. Бројка 9. Деветка. Силна деветка, ова е многу освежително, летна, баш летна така вкус. Баш летна. Така, дека имам 0 грама масти, да очекував. И 11 грама елихидрат, 8 грама шекер и 9 грама протеин. Значи, за ние кои што се калориски дефицит сака да намалите, внимавайте на овие вредности, особено шекери. Ова е супер фрут с годжи бери, малина и калинка. Хајде да пробаме, на свадба колко ќе дам торта да пробаш. Абе, не си ја засеја. А? Шо? Зашо има толку шекери, ќе му даја десетка. Десетка за вкусот, не коментирам. Искрено, најискрено ќе видам, ова е стварно чиста десетка. Ако сакате овошни работи, јас сум сакал поише по чоколадни работи, така сварам. Јас не сум по чоколадни, јас сум по овошни, ова е... Ова е да поише шекери, 10 грама шекери има на 100 грама, 8,8 грама протеин. Што е ова 15 работи? Ова се плавиви овоши, ова ти е... Како беше? Боровинка. Боровница. Шипка е ова. Така? Шо беше кренбери? Црна риби, црна рибизла. Шипка. Боровница, калинка, црна рибизла и... Ја рибизла да ме... Не, ова си. Ти не ще така е шипка. Шипка. Не, много са добри. Деветка, ова ми е... Десетка е убедлива ова. Ова е брва. Да, имаме ова е од Зот. Значи ова е малина и калинка. Стура изгледа много боја негови, па што е много се водени некако. Убаво е. После супер спунт. Да, супер спунт е боље. Не пагиш. Ама, ова е исто силна осмица. Не. Ова е вкусно, не е како. Не. Шестка од мене. Тоа рамо нема масти, пак има овој бољен состав. 6 грама елихидрати, од кои 4 грама шекер и 10 грама протеина. Јагода. Прашка многу хемија, многу хемија со сеќа, да. Ова е тројка едвај. Тројка едвај. Тројка и од мене. Ох, не. Не се свиѓа. Ајде. Ако не си ги пробавал, ако не ги знаеш кои се, многу ти пропуштил, ово е Фитнес Хаус, протеинскиот и тоа е вегански крем. И не се штедиш. Мислам нека десетката, втора десетка ќе дајам на... Така, дај си рука, шо ви рекли. Дај си рука. Десет. Втората десетка. Протеин веган крем од Фитнес Хаус. Составот е 36 грама елихидрати има, од кој 1 грам шекер, има 20 грама протеин и 36 грама масти. Инаку протеинските палачинки што ги имате во Фитнес Хаус ги прават овие кремови, затоа се толку добри. Ова исто би хелти. Баш се гледа дека се хендмейд, се гледа дека се не е фабрика, не е она на лента правена. Од се што пробавме можеме да ја получиме работи. И тука проблемот се кога прават вакви производи, кога не се користат хемикали, па што сите користат. Нашто, значи имаме 10 ка даваме за тоа што е права храна, што е супер поздрава опција сите повеќето опции тука. Значи има на 100 грама или цело вакво 80 грама има 16 грама масти, кои два заситени. Има 20 грама елихидрати, кои само 2 грама шекер, што е супер и 20 грама протеин. Значи високо протеинско оценка. Петка може. Ten go on snacks. Ти видимо што ви каже, ова е вкус на милк чоклет. Ајде. 4. 4 од 10. Протеин 30%. Мојата омилена е, да. Осмица. Осмица, мене седмица има. 8 грама масти, има 9 грама елихидрати, нема 1 грам шекер и има 16 грама протеин, што е добро на состав. Обясни некој нови исто така ги дам барем средното, без шекери, пишува дека има 1 грам протеин на ваква храна цела. 5 грама беца дека има. Ајде. Е 2 и двојка. 0 грама масти. Абе, добро е составот. Елихидрати има 5 грама, од кои 4 грама шекер и 10 грама протеин. VG Story Snack, ова е 100% plant-based. Чекай, high protein. На база на соја, чален, парен, сушен,
Луки му свигали. Окей, почна бегат како дјало. Шо вкус со соло? Не. Ао, пири, пири. Не, не. Иеме првата жртва на денот. Ова е еден силен кец. Као јаш имав кец физика, средно. Не, а? Дај ми вода. 20 грам масти, 20 грам хлеба, 10 грам шика и состав мој е тажен и протеин има 20 грам протеин. Оу, бебе. Ехерман карамел стајл. Ајде маце од многу лошо маце да се... Дај, дај. Да се освежеш, дай, што ја рекла инструмца. Ти се свига или не? Прво. Ома знам кој се свига, колку узимаш многу од нив, знам дека се свига тие. Да. Много добро, ова е 8,5. 9 код мен. Софија 9. Ова... Има 1 грам масти, 5 грам елихидрати, од кој 4 грама шекер и 10 грам протеин. Лайкчан видео да го добиваш ова. Пиши само име, презиме и адреса. Не се ни отвори. Малку корисни баба ги возела. Плана карамела пудинг, 20 грама протеин. Вово е. Као љубител на карамела, дури тук да ми труе. Составот 1 грам масти, браво. 6 грам елихидрати, 4 грама шекер, што е прилично, ај речи, као други ве. И 10 грама протеин. Ако ми дојде силно малце на прва, ама... Браво, ми знае. Може да му дадам осмица. Браво. Кофи лате. Ова е како млекце. Млекце, валја, да. Хай протеин, кофе, лате. 20 грама протеин пишува, без лактоза, без масло. Тоест не си масло. Взимаш на... 6 кај 10. Знаеш на шо има... На кафе на шо има? Чекай, чекай. Знаеш на кој кафе има? Да. Ти од бензинска со цевче. Вако шо... Не сум ги пила, но не знам. Не знам. Наверно ми кажа дека е грда. Па баш така кафе има. Може протеинско, ама не. Не, не. Добро на судов, нема масти, 4 грама и јарни хидрати. И колко е благо. Пола литра изпи, пак еди тек не може да реша. Убаво е, не е лошо. Окей, од мен има седмица. И од мен има седмица. 7-10. Plant based, протеин йогурт, алмонд и коконат. Као гранула нешто, као... Не, не е кога. Ај. А? Десетка? Не. Дори многу има вкус како обичан чоколад од Провенца. Има вкусно од стојни кикирики. Озбилно. Plant based, што сакаш? Нема врска што е plant based, што има веза. Четворка. Ако е plant based од стојни или треба да се кикирики? Четворка од 10. Абе, ајде. Salted nuts. Малце по-добро, двојка. 4/10. Fit in од витаминка. Витаминка одлучили да сме на прават маца да падат на кај здравата публика. Е, обе, тоа се кине тука, гледаш. Тоа треба насилно малце. Треба малце за сила. Кој, ако немаш да го отвориш, не смеш да го едаш. Ова е подсигнал, нутелла вајб дава. Да, да, да. Мирис 10 од 10. Ау, да. Ај прво. Ајде се, ај во исто време. Ај, 3, 2, 1. Опа. Смеја ли мака? Ова е човек нутелла. 40 грама масти има. Па боле нутелла. Не, ова ти е нутелла, ама со малце протеин да се залажуваш. Да, да. Вкусот моја, да видим искрени, 10 од 10. 10 од 10. Протеин крем од Хезлнат беше спешно. Така, коуч Јосиф. Поздрав до Јосиф, ова е негова линија. Јосиф ги даме на силна десетка. 10 кој од мен. Без павлино масло, без додаден шекер, 20 грам, 23 грам протеин. Вкусот е... Епик. Кога ги врава... Питин, што ше ви е? Протеин снек. Нема мирис. От пола е, нај. Е, и по пола. Ајде да. Јас пол или човек? На, тоа ја. На 100 грам има 30 грама масти. Ето само се свија. Много ми се лужи. 1 грам шекер и 15 грам протеин, што има доста протеин, ради даш има леки и такви ствари. Екстра? Не, 9-та. Седмица. Чедар чиз. Па, ма, ќе се свија тебе ова. Смоки. Боле на тосто. Да, вкус. 9. Седмица. Италија, спорт бар, вајт чоклет и пајнет. Вие ги јадат кој идат и лайфстайл да вежда. Кој те гледаш? Кој ме гледаш на страна. И сега ме гледам, а не от страна. На тебе нема да се вие. Ова сте знаеш како меѓу првите уште кој не, да, не се знаеше, немаше протеински, па ова... А... Не се лоше, ама... 5 од 10. Така ми прави убави чувства кој. Така? Да, да. Тробек? Тробек. Да, на емоционална база. 5 од 10, да. На емоција е спорт бар. PHD, Smart Bar, овие се многу добри, многу вкусни. Значи, тие што не си ги пробале, нашле видели. И цената им е многу добра. Знаеш ти што да гризнеш? 10-ка. Не, не мислам тука е. No brainer е ова. Мислам тука ги се окласиме 20, дај си рака пак. 11 грама масти има на цело барче. 20 грама елихидрати нема шекери и 18 грама протеин. Тоа се не е лажно, 20 грама протеин. Да, барчиња и се многу поскапе, ме разочара, 55-4 рибе. Амудри криза, Русија, Украина војна, инфлација и ги направи 110.
Не се лош убавис. Ова е седмица десет од мене, има добар, добар вкус. 32 грама протеин, нешто на состав не е нешто сјајно. Шекери има? На 40 грама има 3 грама маста има, шекери не. Има, селом од 10 грама. Селом од 10 грама, много грама вкус. Органик, веган, глутен фри, ова тоа ти го гледаш, ова и си викаш... Био вкусно, не ми си. Седмица. Седмица? Двојка. Бих ти имати кето барчиња. Ова има 1 грам шекери на цело барче. Уу, колко е гадно. Еди, чека, шо рекла цена двојка? Цена вас. Цена двојка. Ова е со вкус на пинат ванила. Не, многу се добри и на состав и на текстура дава. Така, ми е малце по-лайт. 11 грам масти, 17 грам електрат, 1 грам шекер и 15 грам протеин. Ова се снекс, ова се go-to ужинки, некој што ќе мора да нели патувате, да немате нешто да јадете, боље да јадете ова, него да јадете сникерс или... Ама не би ги препорачал секој ден да ги јадете. Право ради тоа што користат многу химикали. Од аспект на хранлива вредност, да, ама користат многу засладувач и користат многу ствари кои што не се за секој ден потреба. Не е замена за висинска храна, значи ово никој ничо не е замена. Фокусот на чисти извори на протеин од месо, јајца, риба, здрави масти, јатки, жолчки и така натаму. Дефинитивно ова може да се најде ако сакаме да се културираме партнерски од днес. Софија мислам дека уводци каставме. Така да тука сме при крај на видеото. Кажеме што ни се свиѓаш највеќе. Кремот на Јосиф, таа ми се видела дека крема на Јосиф, кај супер, супер спонсор многу добри. Тој е твој секако фитнес хаус. Фитнес хаус. Лепчето едното беше на PhD. Да, значи има доста работи реално кај нас на пазарот се изненадивме колку производи има, така да се потрудивме, надаваме дека ви се свиѓа. Као за крај, лайк, subscribe на видео, пиша доле некој коментар дали ви се свиѓа ваков вид на видео. Софија може да продолжиме да правиме вакви ревјуа на вакви производи. Се гледаме за брзо ново видео. Peace!